После трите бода освоени во првото коло на градскиот стадион во Скопје против Вардар и историската победа на ФК Борец, во недела веќе во второто коло овде на градскиот стадион доаѓа Ренова. Фернандо Силва, ти си поранешен играч на Ренова, го знаеш најдобро овој тим. Какви се шансите на Борец во недела? Да, на сабота наша три бода со Вардар. Сега тука неделя со дома, наша дома, со Ренова, добра екипа има таму, организира, јас играј таму, и знаеш кој таму. И тука неделя мора да наша победа. Тешко е мач, ма мора тука наша дома мора да победа. Секи мач е тешко, ма неделя тука наша дома мора три бода. Кои се шансите, каде ја гледате слабоста на Ренова, кои се слабите точки? Дали разговаравте со тренерот, дали вашиот тренер бараше од вас да му кажете каде може да се нападне Ренова? Тоа, наша говори со нас Борец, Ренова е друга екипа. Секи екипа тука во Македонија не е лоша екипа. Секи мач е финали за нас, секи мач е тешко. И Ренова дојде тука за тепа наш, за земи бода, ма наша мора да, наша атмосфера тука, наша дома и мора тука наша да играе многу сериозно за тепа, ве кола и шест бода и полека, полека, секи мач за наша Борец е на финали. Фернандо, денеска имаш мала поштеда, не тренираш со полн интензитет, зошто? Не, тоа, нормално, само малку тука, малку боли мускула, ма тоа не. Нема да има проблем за недела? Не, нема шанса, неделя готов. Првенството е долго, само што започна. Ти неколку сезони играш во Македонија, играше за Ренова, играше претходно и за Пелистер. Една оценка за македонскиот фудбал. Да, таму Пелистер игра и шампиони со купа, со Шкенџа, после Ренова. И иде таму и сега се врате Македонија. Тука јас ми харесува многу тука, сега Борец, како моја фамилија Велес. Тоа. Сам си тука, живееш сам, дали имаш семејство? Да, да, тука живееш сам. Моја фамилија Бразилија, мора, треба да дојде тука, ма за корона не дава за авиони. И една твоја прогноза, може ли Борец годинава да се бори за Европа? Зашто не може? Наша работа така. Наша глава само така, само Европа. Ти благодарам и ти посакувам многу среќа. Фала многу, исто.